И три години по носењето на законот за сурогат мајчинство остануваат бројни правни и психолошки дилеми. Законот е спорен во повеќе сегменти, сметаат дел од правниците. Со актуелните законски решенија, право на сурогат мајчинство имаат само лица кои се во брак, што според правниците е дискриминаторски. Професорот Мицковик од правниот факултет вели дека спорно и тоа што постои дискриминација помеѓу мажите и жените, бидејќи жената сама може да се јави како корисник на вештачко оплодување, но не и мажот. Затоа вели Мицковиќ, потребни се измени во закон. Има една интересна постапка каде што мајката се јавува како сурогат мајка за својата керка, така што ќе имаме една интересна ситуација, таа истовремено да биде и баба и мајка. Така што видите, семените односи малку се доведуваат во прашање. Тоа овие неколку решенија кои што ги споменав, според мене се спорни и законодавецот би требало да размисли во иднина да направи одредени измени и дополнување на законот. Според психолозите станува збор за чувствителна тема, како од правен, така и од психолошки аспект. Психолошки аспект навистина многу внимателно и многу сериозно треба да се пристапи кон ова. Треба сите страни што се вклучуваат во еден ваков процес да бидат свесни, да донесат рационални одлуки, да бидат претходно многу добро информирани за аранжманот во кој влегуваат, сите можни аспекти на тој процес. Поради сите овие дилеми, во многу европски земји, како Франција, Италија, Германија, сурогат мајчинството е забрането. Во Македонија пак од 2015 е дозволен ваквиот начин на оплодување. Во Министерството за здравство отворен е регистар како за брачни двојки кои сакаат да добијат бебе, така и за жени кои сакаат да бидат сурогат мајки. Првото бебе од сурогат мајка во земјава беше родено лани.